Значи, ние имаме недоразумение за некои нешта, зашто сме имале различен развоен пат. Ние сме живееле во различни две држави со различна концепција. И пак ќе кажам, не е имало чужди војски во Българија. Българија не е видела чужда војска. Ние сме виждали чужди војски и знаеме како, значи, и при нас е сосем променета позицијата како гледаме, како да земем, да кажеме, Шарло, кога тој ќе направеше ГУЛАГ. Всички ќе ги однесеше там. Тој како важи во Македонија за класичен сталинист. Те го правеха за Македонец и тие од историческата комисија един пат рекла: „Дајте, баталете, оставете им го на Бугарите, нека се расправаат со него.“ Е, нас не треба да не плашат тие проблеми. Ние сме еден народ, имаме различно мислење за нештата. Имаме различно мислење во историческија подход, различно мислење за ролјата на некои хора во историјата. Но ние сме единствени. Ние сме едно. И за тоа говорим, пак ќе се врнем. Не е грешка издавањето на паспорти на македонците. Напротив, тоа е племенит чин на една племенита држава, на еден племенит народ кој што ќе овозможи на хората од Македонија да ја трсат своето бъдеште. Е, па сега говорат, па нека говорат, сега какво да направиме? Ние не можеме да им прочистиме умот, тоа не е ни човешки да го се направи. Ајде, некои ќе останат во Българија, па ќе се женат, ќе се мажат, еве като Илија и други. Ќе се развие един живот винаги, да кажем така, достоен.